Пред скоро година дена, правевме муавет на една исто така осетлива тема, со многу осетливи луѓе, кои едноставно така се чувствуваат некако поинако. Сам не правевме темата стрик, но ја начнавме негде уз муавет. Така што ако сте и вие лице што се чувствува некако поинако, ве мол, ако си го почитувате вашето здравје и вашето расположение, како што си го почитувам јас, скролнете или одете понатал, пошто тоа што следува може да биде тригер. Добро, тоа што следи е шпица, ама тригер ќе биде тоа после. Нема вест. Одиме. Тригер. Изгорени сме странски зборови да користиме. Ајшо е тригер. Шквапалец. Pull the trigger. Шквапни го шквапалецот. Зам тој е буквален превод. Иначе во денешните времења модерни, зборот тригер се користи за зборој или работи што те предизвикува, што те нервира, што ти отвара стари рани, тура цол на рана. Работи што ти го менуваат расположението, што те нервираат да речеш. Во ствари вистина немаме некој збор посебен, а или мене не ми тек. Питола велиме кој ти закочи билија или за некој брзо што се пали ги речи ве, ови, ја чак. Во ствари тоа е муабе. Тригери се зборој или потез зичо ќе те напрат да чкрап или да ти пукни филмо на Битлз. А бога ми, во вакви осетливи времења со осетливи луѓе имаме многу такви зборови работи. Особено од поновите генерации. А и мимните родители да не речат. Порано ме брат се праја песни, се се збораше о песни. Сам во светот, кај нас од секојаш било посуптилно, ма и кај нас имаше многу поке скриена еротика некоја да речам. И многу поке финти во текстоите порано што има сега. Оти сега пази, немој жити мене, не зборе, ама. Немој тате, ма кај најде тате, ма немој шо ке речи на рус. Сака нека речи ве. Значи не можеш да правиш уметност ако си ментално ограничен од што ќе речи народот. Значи мора да имаш слобода на израз. Зато не значи дека слобода на израз автоматски значи нешто безобразно или навредливо. Треба да имаш слобода да се изразиш, за да можеш да се изразиш кој што треба. Барем јас така мислам, може да грешам, не знам. Пример порано, не знам, јас расте во експанзијата на рап. Текстоите се тие што се супер се текстоите. Така било, вистината е пишана сега. Ама не, денешно време имаме cancel култура. Не cancel. Cancel, или на англиски cancel. Ние поинаку си ги читам. To cancel something е да откажиш нещо, да прекин. Демек сега cancel културата ќе се договорат малишаните или кој да е таму што се многу навредли, многу во чувствата што се. И ќе му текни пример Snoop Dogg. Има многу навредливи текстови кон жените или кон не знам шо. Сега ќе уманиме cancel на Snoop Dogg и ќе го снем. Нема проблем. Знаеш колку нема проблем? Нема грешка ни една. Вие сега го ќе речите и готово. И Snoop Dogg ќе си речи: "Море вистина, чекај самио канцел ке си ман." Уе гајле на Снуп. Кој уопште ви кажа дека вашите мисли се најбитни на свет? Мисли си ти, кажи си ти што сакаш да си кажиш и толку е шо. Еме ке се присоберат некои осетливи души и сега заедно сме посилни. И сега ке зајме, ке нападјаме негде кај шо обично не можеме ни да примирисаме. Оти си најдовме моќ во знаништво. Иначе кој треба нешто се променя, се преземи нешто сам посам, нигде ги нема. Ама заедно го ке се соберат за нешто кај шо ги боли заво. Ехе, тука силата земање батуле, мислиш тоа е готово? Канцел ке мавале тие. А боже господ. Боре прво и основно, за да му наоѓаш замерки на другите и да пробваш да уништуваш луѓе или шо знам јас шо пробвате направите, не знам шо филмови си правите со глата. Прво треба вие да сте перфектни, за да се осудите да зборате за некој друг. Тоа до душа не е од сега, тоа е... имав негде прочитано една реченица, не знам еве. Кажете ми вие од кај. Таму негде пред илјадници години напишано. Тој шо е безгрешен, нека го фрли првиот камен. Морам во шифри да зборам, пошто луѓе то се вредјат, особено религија кој се спомни, о, тука колку се осетли, ама и тешка тема е таа да не отвараме ве мола. Оти не ти многу јас ќе отвор, ако му думав јас шо мислат луѓето дали ќе ми прат канцел или не знам шо, до сега ништо немаше да имам постигнат. И за се најди некој го познај, а оти шо имаш ти толку постигнат? Нема врска бе брат, за тебе свето да го освам може ќе бидам никој, не е бит. За мене си имам постигнат, затоа ми убо на душа. Муабето ми беше, не постојат безгрешни луѓе, значи не постојат. Значи, пошто сите сме грешни некако, кој сме ние да збораме за другите и да му наоѓаме мани, канцел да му прави? Не можеш да бидиш осетлив за начинот на кој некој друг размислува. Дивна работа е. Ама Еминем прави навредливи текстој, прави. Му се може, прави. Прави Васко од Агларци, ама не го слуша никој. И сега ако ти смета то што има многу поке Еминем од што имаш ти, тоа е веќе друга работа. Тоа веќе не е осетливост, тоа е завис. Љубомора да не речи. А инеа машала ја има. Па, па. Пари технички, затоа е селективна осетливоста на луѓе. Пошто кој што реков
мене, дека се усетливи оти за се, се усетливи. И таму кај шо треба се, и таму кај шо не треба. Тук усетливи се таму кај шо му одговара најмногу. Значи категорично, една од по-усетливите категории на луѓе се вегани, често ги прамуваве. Оти тие да усетят природата, сакат да спасат природата, те спасат тебе. Ти не знаеш дека си нанесваш штета шо јадиш месо, сакат да те спасат. Оти луѓето пред илјадници години, она му го живееле по пештери, тие не јаделе месо, не ловеле месо. Така му било наредено од телевизиите тие шо ги гледале тогаш на пештерите, на цртани шо му биле, зато ловеле. Не оти било здраво за нив, само зеленчук се јаде, само овошје, зелка, ке зоба шо треба да ке слези, а? Не му е нив само охраната осетлива тема. Што си мислиш ти? Тие се активисти на многу полиња? О, па бе, свето го смени. Знаеш како има од нив луѓе, ке оди во маркето, ке зема млеката, ке ги стура, демек. Протестират против фармите шо онакват крави, шо ги користат само за млеко и за репродуцирање и така натам. Порано не ги користеле кравите за млеко, месо и репродуцирање, сега ги користат. Ама има алтернативни начини, има алтернативни нешта што се многу поздрави, еве млеко од бадем да речеме. Така е ти, Покемон, млеко од бадем. Кај мож бадем да се молзи за млеко си? То од бадем може да биде сок. Млеко се вика оти наликва на млеко. Нема никако вкус на млеко, освен ако не муклат некои адитиви во тие здравите производи што ги пие. Млеко од бадем. Добро, воред нормално дека има бенефити, нормално може да е поздраво, не викам не. Ама прво и основно не може секоја си дозволи млеко од бадем. Друго, единственото здраво нешто денешно време би било ако го засадиш бадемот ти, ако ги бериш бадемите и ако си го правиш млекото сам. Се останато што купваш паковано, препаковано, правено да трае времиња е чиста хемија. Ако не се 99,9%, што значи теоријата не ти работи бе батуле. И на крајот на денот ако сакаш ти така се храни, не значи дека треба да си осетлив кој ќе јадат другите нешто друго. Уживај. Исто така осетлива категорија се и феминистите. Се извинувам, феминистките. Што технички сите мажи се феминисти, мање више. Ени в батуле му се тригер некои одредени теми и не дај Боже да падни на муавет некоја таква тема. Не дај Боже. А ве одма од нигде никаде ќе излези некоја феминистка и ќе почни тука хаос. Еднакви права, инклузија, еднакви плати. Ја клавав периката, ама претежно поке како мене изгледат вака последно. Знам дека и то тригер ќе му биде, ама нема врска. И сето тоа е во ред, тоа е вековна борба. Разбира. Нешто ти разбирам. Оди на пример во мојата професија, жените многу полесно наоѓаат работа и многу поке ги плаќаат. Сега веројатно треба јас да се бунам. Кој сум јас да се бунам, роден сум маж, тоа. Треба мене темата тригер да ми биде. А па мене секое видео ми е finger on the trigger. Ќе си мислите ви. Ќе уште поако не мора не ги спомниш темите, ти едноставно однатре му идат автоматски осетливи шак и се чувствуваат луѓе. А категоријата што најмногу се чувствува од сите категории на светот, да не речеме најранлив, е азбучната категорија. О, колку ги засеќат луѓето по стој муаве. Не знам ли се сеќавате правевме наш муаве на нели актуелниве теми. И многу често последно гледаме дека кажват луѓе дека биологијата и фактот велат дека постојат два пола, машки и женски. Тоа е толку е точно. Освен ако не е точно. Ете, ова било конзервативно размислување. Сега последно има се поке луѓе што мислат дека не постојат само два пола. Демек не се два пола од едно цело. Туку треба да видиш тоа што се чувствува. Демек не биле поке поло, сега биле чувство. Сега демек јас ако се осеќам како женско, треба да бидам женско. Орешувај крк ми зимана. И сега треба со таа да ми се обрати. Или што би се рекло популярно, Down си прона. She, her, him, his, духас, духас, них. Денешно време најпопуларното, нели? Damn day. Колку немаат работа луѓето во живот. Знам дека ви е тригер муавето. Се извинувам, не ќе да навредам. Сакам да направиме нормален муавет без да се осеќате ако може. Мислам ако може, ако не може, осеќајте се тоа. Просто е фризура вадење. Е, пример, јас сум маш, така? Се е на мене маш, кој имам конституција на маш, лик на маш, полови органи на маш, се имам маш. Тоа е факт. Дали јас се осеќам така или не, тоа е сосема друга работа. Тите што ќе ме видат било каде ќе видат маш. Тоа е нормално, не се тие така програмирани, туку така е, тоа е фактот е тој. И без разлика јас како сакам да ми се обраќаат, тие секој пат кој ме видат ќе видат маш. Така треба да биде. Ама јас сакам да ми се обраќаат поинаку. Горе шо ми е мене гајле како ми се обраќаат луѓе? Така кој сум јас да ти наметнувам тебе како да ме гледаш ти мене или како да ми се обраќаш? Мене ми е јасно дека вие се осеќате несватени дека тоа е борба некоја долга и така на јасно ми. Поред, само што мора признајте дека на многу од вас му е мода последно отколку што е борба. Некој измислен свет, некој нов демек, та женско е и си сака од спротивниот пол луѓе се во ред, ама неки да му се обраќаш со she, her, сакала, dem, de. Или на нашки по превод да не биде таа и нејзино, туку му се обраќа
играш со тие и нивно. Или со вие. Кај нас утвари по културно испаѓа. Демек во множина да му се обраќаш, пошто та не е едно, та е поке работа. Та не е само жена, или тој не е само маш, тој е поке работа. О, Боже. Ами ако сте веќе во множина, така ако сте демдей, вие и ваш, соберете ги сите тие личности што сте во множината, соберете храброст и сватете го светот како функционира. Не бидете толку сетливи да му се сневи. Уредуете, рајте си ја борбата ваша, ама не мора секде секогаш и во веки веков. Амин. Осеќам уште неснимено дека ептен ги се чувствуваат луѓе на ова тема. А ги си речиш на цела Голгота што на сите маки што ги има дистргано во животот, ќе научат да се шалат на темата малце ме сваѓа. После сите видеа што ги имам направено, ќе научат да не ме сваѓа толку сериозно. Али не можеш да знаеш. Чувствува да се една чудна работа. А Бога ми, времето е чудна работа и многу брзо ми врви некако. Јас морам да ве напуштам. Луѓето снимате мисии тука, вие што си мислите? Кој сум јас само да снимам мисии кога ќе договорам термини? Така, отсега ќе почнам да договарам термини други кога ќе снимат јас да му влегвам малце клизач. Оди така едноставно чувствителен сум и така се осеќам, ме сваѓа. А вие имајте убав ден. Олавајте малце со чувствата и се гледаме наредна епизод. Поздрав.